Многу поголем печат и влијание за состојбите во Османлиска Македонија имал Хенри Ноел Брејлсфорд. Роден во Англија, образуван во Шкотска, тој ја почнал кариерата како наставник, за подоцна да се посвети на новинарството. Неговиот интерес за Македонија не бил случаен. Тој во текот на грчко-османлиската војна во 1897 година се борел на страна на грците како британски доброволец. Своите впечатоци од војната ги изнел во една книга која ја објавил една година по завршувањето на грчко-османлискиот судир. Тој исто така бил и коментатор во еден од водечките британски весници London Daily News. Кога е во прашање неговиот интерес за Македонија, треба да се спомене дека Брејлсфорд бил активен член и на Лондонскиот Балкански комитет. Тој се ангажирал во собирањето на помош помеѓу британските граѓани за настраданото македонско население. Тој станал свесен дека и самиот бунт, кој што го нарекува револуција и лидерското востание, бил окренато за да го отвори прашањето и да се реши македонското прашање. Хенри Ноел Брејлсфорд, за разлика од поголемиот дел на членовите на Балканскиот комитет, ја посетил Македонија по задушувањето на Илинденското востание, со цел да ја распределува собраната помош за настраданото население. Тој дошол во Македонија заедно со Лейди Еленор Томсон, Ноел Бакстон, сестра Аугустина, како и со својата сопруга. Брејлсфорд во Македонија останал 5 месеци, работејќи на доделувањето на помош за населението. А по неговото враќање назад во Британија, тој ќе продолжи со пишување на разни статии и извештаи во прилог на македонската кауза, а најголемиот ефект тоа ќе го предизвика објавувањето на неговата книга «Македонија, незините народи и незината иднина». Кога се вратил во Велика Британија, тој за влијателниот и читан вестник Манчестер Гардијан напишал една статија која личала на извештај за работата на неговата група во Македонија. Брејлсфорд во оваа статија изнесува интересни податоци за состојбите на теренот и за страдањето на населението во регионите кои биле опфатени со востаничките акции и османлиските воени операции, проследени со репресалии врз неборечкото македонско население. Тој својот напис го завршува со: «Им помогнавме на 57.000 души и им го овозможивме преживувањето до летото. По секоја веројатност и следната зима ќе има потреба од наша помош. Можно е исто така да се вратат околу 30.000 бегалци. Тоа ќе биде нова тешкотија за нашата задача, поради што нашето дело треба да се пропагира и да се прошири». Британскиот новинар и хуманист продолжил со објавувањето на статии кои се однесувале на Македонија. Тој ги објавил «Македонскиот револт» и «Можно решение», во кој ги изнел своите мислења за состојбите во Македонија. Брејлсфорд во 1906-та во Лондон ја објавил книгата «Македонија. Нејзините народи и нејзината иднина». Обичниот британски народ сепак не знаеше, не беше детално упатен со ситуацијата во Македонија. Меѓутоа, книгата на Хенри Ноел Брејлсфорд беше еден одличен приказ за фактичката ситуација во Македонија. И токму преку таа книга, британците не само што се запознаваат тогаш со Македонија, дури и ден денеска се запознаваат со историјата на Македонија на почетокот на 20-тиот век и крајот на 19-тиот век. Книгата изобилува со интересни податоци кои тој ги соопштува врз база на тоа што го видел за време на својот престој во Македонија. Која била целта на Брејлсфорд за објавување на оваа интересна книга? Самиот во воведниот дел напишал: «Македонското востание од 1903-та не успеа во својата непосредна цел, но создаде тензија што единствено може да се отстрани со ослободување на оваа бедна провинција. Мојата главна цел е да објаснам со сите потребни детали како природата на турското владеење го засега селанството во Македонија». Оваа книга на британскиот новинар и интелектуалец оставила голем печат врз јавното мислење во Велика Британија, а таа и денес се користи како извор од проучувачите на минатото на Македонија. Резолуциите, митинзите и праќањето меморандуми до големите сили станале дел од активностите на Лондонскиот комитет во полза на страдањето на македонското население. На почетокот на март 1908-та била издадена брошурата «Плачот на Македонија», во која накратко било анализирано што големите сили, вклучувајќи ја и Велика Британија, направиле за подобрување на состојбите во Македонија. На крајот,
повторно било предложено едно решение за проблемите во Македонија, според кое требало да се избере гувернер со повеќе годишен мандат кој не можел да биде сменет без согласност на големите европски сили.